Здраво динев и добродојавте во мојото ново YouTube видео. Јас сум Александар Динев и денеска ќе гледате видео кое што го баравте, мислам многу од вас го бара кога ме прашував какво видео сакате да ви снимам, така да да. Ова видео е снимено буквално пред 2 или 3 месеци, не сум сигурен, но видеото се вика... Цела недела с Патриција. Ова видео не е баш толку многу организирано, не е, како да ви објаснам, не е испланирано на некој начин, затоа што беше спонтано се и буквално секој клип е од секој ден и малку нема смисла видеото, но валјде ќе ви е интересно и има смешни делови, така да останете до крај. И пред да го започнам видеото, сакам да дадам огромен шаутаут до овие личности овде. Ви благодарам што ги коментиравте вашите омилени емоджиња на мојата најнова слика на Инстаграм. Долго вие сакате да бидете следниот чатот во мојото следно ново YouTube видео, се што треба да направите е дојдете на мојата најнова слика на Инстаграм, еве, вака ми е мојот Инстаграм, и да коментирате... да коментирате вашиот омилен број. И да, сега можеме да почнеме слободно со видеото. Денеска правиме што? Мини влог, вали да? Да. Одиме да се шетаме. Одиме се шетаме. Отишно на Вардар. Да, на Вардар одиме и јадиме сладолед, али е на нешто, може би е лош звук затоа што има ветар. Да. Много е топло, нели? Много. И не се секирате, носиме маски. Да. Много ветар има, а много е топло. Много е, много е. Ми сакам сите на едно. Инаку да ви се пофалам, Петко спиеше кај мене. Денеска, вчера, поточно, и валјда овде ќе уште 2 дена. Така да очекувате TikTok видеа со нас, двајцата. И YouTube видеа. Да, можеме да снимаме YouTube видео, не знам дали се слуша добро. Да, ќе снимаме, не си крајде. Ќе снимаме. Требаше да снимаме YouTube видео со Патриција кај мене, но тоа не ни успеа. Моментално го едитирам видеото и планирам утре или задутре да одам кај Нејзе. Овој пат и аз да спием кај Нејзе дома. Веле, тогаш ќе успееме да снимаме некој YouTube видео. Да, не успеавме да снимаме ниједно YouTube видео, така да да. Веле, ќе снимам кај Патриција и ќе снимам... додека не си одам дома. Одам да го едитирам видеото, чао! Не знам дали се слуша добро, затоа што... И на мојот канал ќе има! Да одите, да лайкне. Субскрајб на нејниот канал доле во дескрипција. Апдейт, дечки, Патриција цело време ме снима. Купивме и вода. Си можам. Си можам. Чекайте сгази кола. Сега сме многу близу... Упс, чека да помина кола. Сега сме многу близу до местото, мислам не баш толку многу близу. Дали ме гледате уопште мене? Јас само не се гледам. Ќе ви снимаме кога ќе пристигнеме таму, мислам многу е прекрасно местото. Видете што ме подарјат. Ќе опушти сега во вода. Чао! Дојде вас. Што? Ај, почни сега да пееш. Што да пеам? Почни да пееш гласно. Што да пеам? Почни да пееш гласно. А, знаеш, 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 еко има. My loneliness is killing me, and I must confess, I still believe, when I'm not with you, I lose my mind, give me a sign, hit me baby one more time. Oh my god, bravo! Океј, okay, сакам само да те видам твојата реакција на ова место, зашто на вистина е прекрасно. Па ќе видиме.
Ok, сега okay, Патриција. Ок, снимам. Сега ќе ја снима незината реакција. Гледа само надолу. А се, јас не знам дека гледай, одам. Гледай, надолу, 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 надолу. Па, надолу, абе, верувај ми. Па надолу, чекам само патките, ти ги гледам, нешто друго. Сега. Ооо, какво јако! Дечки, во е многу бало. Аце, колко јако е. Омага, дечки, мора да го видите ова, како се обрнуваме. Бе. Моментално сме во долината на реката Варда. Отидеше во реката. Окей, okay, а чакай. Што ми е косата? Окей, okay, ај чао. Лута. Ке бидеше. Ве се обрати, шо ке ги направо. Лупето. Не! Гучи, гучи. Не, Азефа! Дечки, видите само колко е добро. Много. Дечки, аз ето ме малтретирам. Се жала. Ке ме пријават во полиција, што ти на тия. Како? Ке ме пријават во полиција. Не. Чекаме и други да достигнат. Инако там, треба некъде да достигнат. Али ги нема се уште. Видите колко са. Ама беше некој да падна, ама ми не да баш ти пробувам. Ти слабо? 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 Газни зло не падна. Дай, дай. Види там, дай да там. Е, я там, пътвам. Дай ми, Лена. Лена, ти не можу да се пада, ми забусиш се. Здраво! Моментално сум кај Патриција дома. Како што гледате, таа моментално не е овде. Дојдов на кај 3 часот, моментално е 9 часот и 24 минути, мислам. Ево, моментално е 9 часот и 24 минути. Омога видите ја позадината. Еве, Патриција, ја чекам да дојде да донесе... Полнач. Коцка за... Батерија или како? Не, адаптер. Адаптер за... За да може да го включиме... Ринг лајтот. Чекай да спуштам. Тит! Чеки, не! Оти ми е коста таква. И да не оставиш воките от тепло. Ага, ти стави. Айде, Петкова е лоша. Александър е гомна. Уау! Колко яко! Много трябва да ламата да е спустима. Здраво, лечки! Моментално съм кај Патриција и планираме да ги документираме нашите денови во последно време. Каде сум јас? Па така, не се гледам јас!
Е, ај види, е, аз дека сум. Спушти го още ринглетот надоле. На почетокот кога гледав това видео беше Патриција кај мене, а сега јас сум кај нејзе. И да, нашите родители им дозволуваат да спиеме еден кај друг. А... И голем поздрав до нив. Голем поздрав мама, тато... Баба, де. И да, а... планираме утре да одиме за Дојрон и Токио да коментираме. Не знаеме уште. Но... Не. Ке одиме? Нема да одиме. Ке одиме. Ке видиме. Ке одиме. Погодете што? Пак испадна по моје, стигнавме во Дојран. Ајде сега те видам, Патриција. Дојдов овде и Патриција... Колку прекрасно изгледа. Мора да признаете. Да бе најголемата ја зеде. Оке, оке, оке. На здравје. Поздрав за тета Данче што прави толку многу прекрасни... Поздрав, мамица! Прекрасни крофни, а поздрав и до Патриција Петкова што толку добро ги декорира. Ова видео е за никаде, затоа што е распространето на секаде. Разни глупости само во ова видео. Ве молам... Сори. Окей, ќе снимам по-добро видео, валјда, после ова. Јас се најадам за него. Много е вкусно. Обиди ми ја усо да. Ти ја гледам от преќе. Е, мојата много убава е. Не знам да јадам. Колко е часот? 4. Колко е часот, Филип? Филип, колко е часот? Часот е 3.16. Патриција јаде смоки со павлака. Мојот брат јаде... Крофни и гледам Мартин Гајдов. Јас се изгледам вака. Моментално изгледаме вака, крај на денот е, валјда ќе одиме сега да си легнеме да спиме. Така? Не. Утре ќе одиме за Дојран и мене ми е многу досадно и се извинувам што ништо не ви снимам, али снимавме YouTube видео, така да... Дечки, можно е да испадне на мојот YouTube канал ново видео. Видете го ово мало детенце. Така да, да, можно е да го влогам. Можно е да влогам утре. Абе, дек ти падна телефона. Ви... Малинки. Ани на пола. Сложичката. Фамилиарно ние сме овде, сите. Здраво. Ке ми падна телефона? Бако тежи, али? Буквално ме не знае да ритам. А не, крем имам сега за акне на лицето. А бум да ла кака. Да, се ние сме фамилија. Чекаме на крофите са ми фалите. Афтерпа! Чао! Добро утро. Добро утро. Зедовме и сега одиме некаде и ние не знаеме каде, но планиравме да излеземе малку надвор затоа што цело време сме дома. Бај бај! Фамилиарно одим. И еве ви сега неколку клипчиња каде што јас и Патриција буквално се понашаме како 10 годишни деца и се игравме во паркот во Дојран. Меѓу време кога ние се глупиравме, дојдоа други девојчиња во паркот да се сликат со нас и да, голем поздрав до нив. Раскокна. Хај. Еј, еј, еј.
Здраво, дечки, долу кога гледавте овој клип, што беше предходно. Моментално сме во пирава, зашто дојде да се стрижам. И сега ќе си ги правам вегите. Патриција, веќе си ги направи вегите. Цела сум црвена. Да, и имавме како мал мини митап. Мини митап. Кој што не ни го организиравме вака. Бев јас да се стрижам и од салон ме гледа. Да. Бевко... Те приметили, а? Да, и ми мава раце и... Сакаме да се сликаме, се сликавме и многу други потоа дојда и... Многу деца имаше. На клипот сега што ги видовте, оние не беа сите. Имаше многу други. И да. Сега ќе си ги правам вегите, вали, ќе ме видите со... Фреш веги. Чао. Откако си ги направи вегите, си отидов дома и одлучив после неколку дена да ја изненадам Патриција додека спие, така да... Уживајте во овој клип. Добро утро. Сум спијај. Сите тоа заправте на TikTok видео, ти се тоа спет. Дали снимиш? Не, ај га. Хелло, дечки. Добро утро. Мрш. Се надам дека ви се допадна денешното видео, доколку ви се допадна, лайк, субскрајб и коментар и ние се гледаме во наредното. Чао! Оу, окей, папа.